Овој македонски актер кој е? Многу познат. О, не ми текнува, познат е, да, и во Тетовирање филмот глумеше. Знам, на југословенски филмови играше. Чекај, ај, првата, првиот. Мето? Мето Јовановски, да, така? Е, да. А овој актер кој е? А млад е, овој, не. Овој е млад, малку. Не можам, овој е млад. Ама нема ни 40. Не, млад е, овој. Постар е него, иначе. А овој е постар. Колку години има? Тоест, кој е овој познат актер? Појма немам да ти кажам. Никола? Што да ти кажам? Никола Ристановски. Ристановски, аха. А овој, ракомет гледате? Ракомет, да. Вардар го гледате? Да, да, да. Овој е гоморот на Вардар. А, да. Арпад Штербик. Арпад Штербик, да, да, да. Да, малку три прашања. Фала. Фала многу, ајде. Се најдобро. Чао. Кој е овој македонски актер? Никола Ристановски. Добро. Овој? Мето Јовановски. Овој? Не можам да видам. А? Ај, стави раката. Не гледам ништо. Не можам да видам. Не знам. Не го познавате овој актер? Кажете ми кој е. Не го познавате? Не, не, не можам да се сетам. Добро, овој е ракомет, голманот на РК Вардар. Штербик. Ај, стварно. Чекај. Да. А, имате трик прашање. Да бе, стварно? Овој актер кој е? Не, не гледам. Наш македонски познат актер. Многу познат. Кој е, бе, овој? Познат, многу е македонски познат актер. Не, не, сега. Овој бе да не од драмски ли беше? Па, вие ќе го препознаете? Не гледам да и без наочари. Може овој не го познаете, но ајде да видиме следниот. Коце бе, овој Смирски се прави. Не, овој е Никола Ристановски. Еве да ви помогнам. Никола Ристановски. А овој дали ќе го препознаете? Овој е малце постар. На времето глумеше во една многу позната детска серија. И тетовирање филмот. Не го знам кој беше. Мето Јовановски. А, Мето, да. Мето Јовановски. А овој актер кој е? Не може. Не, не го познавате? Кој е, бе? Овој е Арпад Штербик. Го познавате Арпад Штербик? Ја, бе. Не? Добро, фала многу. Кој е овој актер? Мора да го познавате. Го земам, да извадам наочарите. Чекај. Вие, госпоѓо? Па еве, не ми текнува името, иначе. Тетовирање филмот, Да. глумеше во една многу позната детска серија пред 15 години, сигурно. Вака ми е позната, ама еве името. Волчко, и како беше она? Многу познат актер. Мето Јовановски. Точно. А овој кој актер е? Еве малце помлад. Да, чекај, не го знам, само Нема ни да се сетам 40. на името. Еве ќе го зумирам. Не, овој нема да се сетите, нема претпоставувам. да се сетам. А овој кој актер? Исто многу познат, Исто познат. Сега. Многу популарен е во моментално во Србија, и во филмови, и во представи. Да, да, да. Никола се вика, презимето како му е? Не, Лаковиќ бе. Никола Ристановски. А, Ристановски. Да. Е, супер, фала ви многу. Кој е овој македонски актер? Многу познат, постар. Па, овој Мето Јовановски. Добро. А овој актер кој е? Овој малце помлад. Ов, како се викаше? Не, 70 години имаме и преку сме ги заборавиле имињата. Ајде, а овој Иначе идеме во театар. Би го знае. Да. Многу е познат. Ама го знам, ги знам сите, пошто идеме во театар заедно. Никола, ќе ви помогнам. Чекајте, како Ристановски, точно. Ристановски, да. Точно. Да, А да. Овој, ќе се сетите ли? Вие? О, немојте мене. Добро. Знаете што, ги знаеме и многу се добри, има стварно квалитетни актери. Точно. Штета е што малку повеќе не се дава пари да тие луѓе Ова, е, сега ќе ви кажам, ова е Арпад Штербик, најпознатиот голман во светот, ракометен. Моментално брани во РК Вардар. Малце е трик прашање, малку трик прашање. Да. Али добро, фала ви многу. Добро, ништо, извинете. Фала, чао. Македонски актери, колку ќе ги познаете? Вака, ајде, кажете ми овој човек кој е? Кој е овој актер? Многу познат. Тетовирање филмот. Да, Јовановски Мето или Мето Јовановски, да, точно. А овој? Ова не е актер. Точно. Кој е овој? Ова е голманот на Вардар. Да, на Вардар, на како Штербик. Штербик? Да, добро. Штербик. Тоа беше трик прашање. А овој актер кој е? Сигурно го знаете. Ова е, го знам. Ама еве како за сите други не ми текнува. Никола? Овој сега глумеше во ова представата Да, да. што Соларис. Никола? Не, Никола Ристановски. Точно, точно. Точно, не. Точно. Кој е овој македонски актер? Не го познавам. Тетовирање филмот, се сеќавате? Да. Е, па глумеше таму. Да, ама не се сеќавам на име. Во една детска серија пред 15 години, со деца, една серија. Да, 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 познавам името на Мето? Јовановски? Точно. Да. А овој актер кој е? Не го Малце помлад. Не го знам. Не ви текнува кој е овој актер? Не, не, не. Добро, а овој претпоставувам дека би го знаеле. Овој актер кој е? И не го знам. Никола? Не го знам. Ристановски. Кажете ми кој е овој македонски актер? Мето Јовановски. Добро. А овој актер? На Штербик глуманот. Да, добро, значи не актер го познав. Да, работи, да, не, малку. А овој актер кој е? Уф, знаев, значи, некои награди добиваше сега брзо. Па да, многу е познат во Србија. Да, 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 не ми текна името. Никола? Ристановски. Точно, да. Да, да. Кажи ми кој е овој актер? Многу познат. Тетовирање филмот. Глумеше една детска серија пред 10, 15 години сигурно. И многу ми е познат, бе, брат. А познат е, еден од познат. Тетовирање го имам гледано, ама не го знам актерот. Мето? Презимето? Нема да се сетите? Не. А овој актер сигурно ќе го знаете следниот. Овој актер кој е? Не ви текнува? Не. А овој актер? Многу познат исто. Ај, овој ми е познат. И како се вика, значи? Никола? Никола Ристановски. Многу познат. Тетовирање филмот. Не знам, шеф, не ви текнува? Не знам. Филмот Тетовирање, валјда. Да. Не знам, везено. Мето? Јовановски? Да. А овој актер кој е? Ој, не е. Не, овој Штербик, бе. Штербик е? Арпад Штербик, сигурно? Не е актер. Добро. 100%. Во право сте? Еј, овој како беше, ле? Овој актер кој е? Ао, не знам. Сега беше у Владан, ти го знаеш, кажи. У Џган го глумеше. Никола? Стварно не знам. Никола презиме? Не знам, стварно. Ристановски. Нема шанса. Да. Не ти текнува? Не. Тетовирање филмот. Имаше една детска серија. Слушај. Ама не ќем да ме снимаат. Не, добро, има уште еден. А овој кој е? Дај, баба. Овој кој е актер? Ау. Ќе се сетиш? Многу познат. Скоро секоја недела го гледам. Штербик? Да. Ракометарен. Добро. А овој актер кој е? Многу познат. Не знам. Што е? Актер. Кој е? Никола? Никола? Ристановски. Ништо, фала. Чао. Кој, кажете ми кој е овој македонски актер? Тетовирање филмот. Ај, врска не. Не? А овој актер кој е? Тапа. Овој Штербик, Арпад Штербик. Точно, да, браво, бе, ракометар. Бе, да. А овој актер кој е? Многу познат. Леле, го имаше овој негде. Го има сега. Никола? Ау, слава, слава. Никола. Никола. Ти си по представен, по Не знам, бе. Видиш, ако одиш у представа, мора да го познаеш. Идам, ама овој не го знам. Никола Ристановски. Ристановски. Да. Толку, фала ви, дечко. Овој актер кој е? Многу познат, тетовирање филмот. Го познавам, ама не знам како се. Име и презиме? Ќе ви помогнам ако не се сетите. Ангеловски. Мето? Мето Јовановски. Да. Мето Јовановски. А овој актер кој е? Не го познавам. Не го познавате? Не. А овој? Миленик на женската популација, ете, тој го познавате. А кажете ми, ракомет следите? Да. Вардар ги следите? Е, па ова е голмерот на Вардар. Е, тоа Арпад не. Штербик. Малку трик прашање. Јас го знаев Душебаев, затоа овој не го знам. Добро, е голманот. Тоа ми е омилен.